Ајде. Почитувани, мизеријата во функционирањето на локалните власти и неспособноста на градоначалникот Јовчевски видливи се на секој чекор. Меѓу оние кои без своја вина го плаќаат цехот на неспособноста на локалната власт, се најдоа и здруженијата на граѓани и спортските клубови од општина Прилеп. Во својата изборна програма, Јовчевски ветуваше континуирана финансиска поддршка за невладиниот сектор, за спортските клубови и за спортистите, изградба на нови и целосна реконструкција на постоечките спортски објекти. Денеска, 500 дена од седнувањето во градоначалничката фотеља, може да се констатира дека и ова ветување беше едно од многуте безобразни лаги на Јовчевски. Предвидените 4 милиони денари во програмата за спорт за минатата 2022 година, така и во тековната 2023 година се на историско најниско ниво. За споредба, општините со приближен број на жители како општина Прилеп за спортот издвојуваат пет пати повеќе средства. Издвоените 900.000 денари за ФК Победа и ракометниот клуб Прилеп зборуваат за понижувачкиот однос на градоначалникот и кон спортистите од двата најпопуларни спортски клубови во Прилеп, но и кон прилепските љубители на фудбалот и на ракометот. Финансискиот удар на градоначалникот Јовчевски кон спортот го почувствуваа и другите спортски клубови на територија на град Прилеп. Во исто време, нема изградба на нови спортски игралишта, не се реконструираат и не се одржуваат постоечките терени, кои заради негрижа на локалните власти се наоѓаат во очајна состојба. Она пак што се случува на спортско-рекреативниот комплекс кај Вештачкото езеро, неговото руинирање и бесрамно пустошење е срам за градот, срам за градоначалникот Борче Јовчевски. Срамот на Јовчевски е уште поголем и заради сѐ уште необјавениот јавен повик за финансиска поддршка на здруженијата на граѓани и спортски клубови. Наместо и оние минимални средства од општинскиот буџет да бидат исплатени сега, кога спортските натпреварувања се во полн тек и кога помошта на спортистите им е најмногу потребна, заради некадарноста на паралелната општинска администрација и на градоначалникот, парите до спортистите ќе стигнат со огромно задоцнување. Градоначалниче Јовчевски, имаме разбирање за тоа што не го сакаш спортот. Меѓутоа, како градоначалник, тоа не ти дава за право да се самопромовираш во џелат на прилепскиот спорт. Градоначалниче, скратете малку од парите за икебани и средствата пренаменете ги за спортот. Прилепчани и прилепските спортисти ќе ви бидат благодарни. Благодарам.